Меѓународниот филмски фестивал Кине Нова со поддршка за филмот на Јани Бојаджи, Ругање со Христос, кој беше оспорувано од Министерството за култура, па дури имаше иницијатива да биде забранен за прикажување. Директорот на фестивалот истакна дека се бават со филмска уметност, а не со верска и национална омраза, па затоа и го селектирале филмот за прикажување на нивниот фестивал. Првиот човек на Кине Нова, Небојша Јовановиќ, вели дека откако на 5 октомври била одржана проекцијата на Ругање за Христос, тој како представник бил повикан на судско рочиште за филмот на 8 октомври. Во понеделник, на 7 октомври, фестивалот, поточно јас како представник на фестивалот, нели директор на фестивалот, бев поканет на судско рочиште на 8 октомври за предмет со наслов «Привремена забрана за прикажување на филмот поради ширење верска и национална омраза и загрозување на соживотот на народите во државата и процената вредност од 18 милиони денари». Значи, процената вредност 18 милиони денари. Критики до Министерството за култура дадоа и дел од балканските сценаристи кои се учесници на овој фестивал. Вела дека филмот е уметност, а уметноста не треба да биде ограничувана. Таквите работи будат љубопитност кај луѓето и ги мотивираат да го погледнат филмот. Впрочем, на крајот ќе биде негативно само за оној министер кој непромислено реагирал. Верувам во слободата на секој автор да се занимава со секакви теми и да ги интерпретира онака како што мисли. Верувам во слободата на публиката да реагира онака како што мисли дека е исправно. Не верувам во цензура и ако еден човек стравува од некој филм, тогаш тоа не е проблем на филмот, туку на човекот. Иако државниот правобранител го повлече предлогот со кој бараше основниот суд Скопје 2 да ги забрани идните кинопроекции на филмот на Бојаджи поради говор на омраза и сега филмот ќе може да се прикажува низ киносалите во државата. Сепак Бојаджи е скептик дека нема да биде повторно турнат настрана, бидејќи киносалите кои се под покровителство на Министерството за култура вела дека немаат ни еден слободен термин за прикажување на неговиот филм, изјави Бојаджи. Сепак тој вчера се огласи на социјалните мрежи, каде најави дека ќе се бори за правда. Филмот е слободен. Сега останува борбата за нашата слобода. Продолжуваме да се бориме за слободно прикажување на Ругање со Христос низ сите градови во Македонија. Но пасаран, ќе победиме. Експертите од културната дејност остануваат на ставот дека се врши огромен притисок врз уметниците, особено врз оние кои не се вклопуваат во рамката замислена од страна на власта. Филмот Ругање на Христос веднаш откако доби награда на филмскиот фестивал во Монтреал, кој е еден од топ 10 во светот, беше дочекан на нош од страна Министерството за култура која го обвини за ширење на омраза. Во 2007 година, за обид на цензура на представата Тито од Битолскиот театар, тогашниот министер за култура Илиријан Бекири како кадар од ДПА си поднесе оставка.